Слава Тебе. Во мир да се помолиме на Господа. Господи, помилуј. За небесен мир и за спасение нашите души да се помолиме на Господа. Господи, помилуј. За мир во целиот свет, за благосостојба на светите Божји цркви и за соединување на сите да се помолиме на Господа. Господи, помилуј. За блажененшкиот архиепископ наш Охридски македонски Стефан, за чесното свештенство во Христе ѓаконство, за сиот клир и за сите луѓе да се помолиме на Господа. Господи, помилуј. Да се осветат овие води со силата, дејството и слегувањето на Светиот Дух, да се помолиме на Господа. Господи, помилуј. Да им се дарува благодат за избавување Јорданово благословување преку силата, дејството и слегувањето на Светиот Дух, да се помолиме на Господа. Господи, помилуј. Да биде сатаната скоро уништен под нашите нозе и да бидат разорена секаква лукава намера противно насочена, да се помолиме на Господа. Господи, помилуј. Да не избави Господ Бог од секаков налет на нетливите духови на противникот и да не направи достојни за вечни блага, да се помолиме на Господа. Господи, помилуј. За воспевање на Твоите чудеса. Велик си, Господи, чудни се Твоите дела, и ни еден збор не ќе биде доволен за воспевање на Твоите чудеса. Зашто Ти доброволно се си привел од ништо во битие, се си произвел од ништо. Со Твојата сила ги држиш тварите, со Твојата промисла го управуваш светот. Ти си го создал светот од четири стихии, кругот на годината си го овенчал со четири времиња. Од Тебе треперат сите духовни сили, Тебе те воспева сонцето, Тебе те слави месечината, при Тебе се ѕвездите, Тебе те слуша светлината, од Тебе треперат бездните, Тебе ти служат изворите. Ти си го расширил небото како кожа и си ја утврдил земјата на води. Ти си го оградил морето со песок и си го излеал воздухот за дишење. Тебе ти служат ангелските сили, архангелските чинови ти се клањаат, многооките херувими и шестокрилните серафими, стоејќи околу Тебе и облекувајќи со страв од Твојата непристапна слава, си го покриваат лицето. Ти си Бог, неопишан, беспочетен и неискажан. Си дошол на земјата, си примил лик на слуги, човечко подобие, зашто поради милосрдието на Твојата милост, Владико, не претрпе да го гледаш човечкиот род измачуван од ѓаволот, но си дошол и си не спасил, и ја исповедаме благодата, ја проповедаме милоста и не ги криеме доброчинствата. Ти си ја ослободил природата на нашиот род, си ја осветил утробата на Света Дева со Твоето раѓање. Целата твар ти пее Тебе, кој си се јавил, зашто Ти, нашиот Бог, си се јавил на земјата и си поживеел со луѓето. Ти си ги осветил јорданските води, испраќајќи го од небото Твојот Свет Дух и уништувајќи ги главите на таму гнездените змии. Затоа Ти сам, човеколюбец Цару, дојди сега преку слегувањето на Твојот Свет Дух и освети ја оваа вода. Затоа Ти, човеколюбче Цару, дојди сега со слегувањето на Твојот Свет Дух и освети ја оваа вода. Затоа Ти сам, човеколюбче Цару, дојди сега со слегувањето на Твојот Свет Дух и освети ја оваа вода и дај благодат за избавување благословение Јорданово, направи ја извор на чистота, дар на осветување, за ослободување од оковите, за исцеление на болки да биде убиствена, за бесовите непристапна, за противнички сили исполнета со ангелска сила, па сите кои црпат и се причестуваат од неа, да им ја имат очистување на душата и телото, за исцеление на болки, за осветување на домовите и за секаква особена полза, зашто Ти си нашиот Бог кој со вода и дух ја обновил изветвената од грев наша природа. Ти си нашиот Бог кој со вода го потопи гревот за времето на Ное. Ти си нашиот Бог кој преку Мојсија го преведе еврејскиот народ низ морето и ги ослободи од фараоновото ропство. Ти си нашиот Бог. Просвещај, слава Тебе, во Јордане крштајошту, свят Тебе, Господи, Троичествое, яви ся поклонение, Родителе, во глас и Тебе, возлюбленаго Тя Сина именуя, и дому виде голубине, извествоваше словесе утверждение, явлеј ся, Христе Боже, и мир просвещај, слава.